Родолюбиви песни, македонско-роднокрајна поезија, многу емоции, љубов и заедништво. Вака изгледаше синокешниот собир на граѓаните на Делчево, кои како подржувачи на иницијативата за заедничка Македонија, не отстапи од своите барања и уште еднаш кажа категорично не за менување на уставниот поредок, за двојазичноста, за дебата за важните национални прашања. Тоа е наш устав, кој што устав до крај ќе се бориме и ќе се бориме за зачувување на вредностите во него. Една од тие вредности е македонскиот јазик, друга е македонското знаме, трета е македонската химна и така натаму, и така натаму, и така натаму. Сите овие вредности, сите овие символи, тие сакаат да ги обезвреднат, меѓутоа ние сме тука за да им кажеме дека тоа нема да го дозволиме. На собирот дел од присутните се обратија со свои лични стихови, кои ги напишале од срце како што велат самите, а кои се посветени на актуелната општествена состојба пред која е исправен целиот македонски народ. 39 ден, мојот народ на улица, секоја вечер собири на различни места, со порака, секојдневна и честа, вреди ли една платформа да прифатиме и назад во пеколот да се вратиме? Вреди ли прашање кое тивко и јасно се шепоти и кажува од сечија уста? Ја проклонуваме судбината што со нас се подигрува да остане пуста. Вреди ли толку многу европјани да станеме, а државата своја како залог да ја ставиме? Прашања, договори, одговори. Вреди ли? Придобивте или голема цена ќе платиме? Инаку протестите во Делчево, како што истакна од иницијативата за заедничка Македонија, продолжуваат и следната недела според предвидениот временски распоред, вторник, среда и четврток со почеток во 19 часот.